Добро вечер, драги гости. Поздрав до сите проверувачи. Ова вечер има гледам добри на проверувачи, исто како што почнав и јас пред едно 20 години. И сега ќе пробаме нешто да ве релаксираме со Александар Грбков на хармоника и на синтезајзер Дени Стајло. Специјално за вас и ќе молим еден аплауз за дечките. Добро ден. Ти, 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 ти
Cristo porque sou.